Едно нешто што мора да се разбере кога ќе се работи на, на нов изборен законник, дека не е круцијална само политичката воја на политичките партии кои што се главните учесници во изборните процеси, од кои што произлегуваат понатаму лидерите, да речеме, или оние кои што ќе ни ја предводат државата на еден или на друг начин, во било кој сегмент, од председател па до собрани, народни представници во собранието, министри во институциите и така натаму, туку кога ќе се работи на изборниот законник, да се работи тој да биде пред се во интерес на гласачите. Зошто велам на гласачите, но тоа е на граѓаните, затоа што тие и до ден денеска во нашето законодавство, односно во нашата изборна реторика, ајде така да се изразам, се сметаат за бројка. Значи ние бројме, не бројме граѓани, односно граѓани кои што би гласале во она што е за нив лично личен интерес и обществен интерес, туку бројме гласачи, односно гласачко тело како бројка која што е на едната или на другата страна и се калкулира со онаа бројка што се нарекува неутрала, на која страна ќе превагне. Па тука, значи, се прават бизнеси од тоа, па затоа секој изборен процес ни е придружен и со подкуп, ни е придружен со хаос во избирачкиот список, кој што може да се рече дека до некаде и беше во добра состојба во, на претходните избори, на локалните избори, меѓутоа тоа не значи дека неговото континуирано ажурирање придонело тој да биде нели совршен. Треба се свати дека тоа е жива материја и дека постојано мора да се работи на него. Go.